Игра на ги покрива бековските позиции, централната и левата. Има мала повреда на раката. Ангеловски играше, влезе во втората половина од второто полувреме, постигна и еден гол. И Тирекс Пролет сега тргнува во вториот дел со Петковски, со Ангеловски, за кој што зборува предмалку на левата бековска позиција, со Илиевски, со Димовски на десната бековска позиција. Левко Румовски е на линијата од 6 метри пивот, десно е Николич. Еве го вториот гол за Ангеловски. Втор гол за Ангеловски во на почетокот на второто полувреме. Еве ги се враќаат во игра во рамноправна позиција ракометарите на Тинекс Пролет. 13-12 на почетокот, подошло во првиот напад во второто полувреме за Тинекс Пролет. Пелистер со истата седморка, Тосковски е на голот, потоа Везенковски, Филип Лазаров, Петровски, Митевски, Златко Димитровски, шутираше сега Везенковски, одлично одбрани Петар Мисовски, прво име во екипата на Тинекс Пролет, голманот Мисовски, најголема заслуга има за тоа што еве Тинекс Пролет повторно се враќа рамноправно во игра, не дека оние три гола беа загрижувачки и високи, меѓутоа еве ги повторно во вистинска конкуренција домашните ракометари. Илиевски се обиде да го измами Тосковски, меѓутоа добро го прочита тоа голманот на Пелистер, го одбрани ударот на неговиот поранешен клубски колега од Пелистер. Значи 13-12, не успеа Тинекс Пролет да изедначи. Да видиме дали Пелистер ќе има прецизна акција и завршница да дојде на плюс 2 повторно. Петровски. Филип Лазаров сега. Петровски. Чекори. Одземане топката. Петар Мисовски фрла контра за Николич и добар, прецизен удар. Завршница, одлично фрли контра Петар Мисовски и тука е безпрекорен денеска. Николич ја завршува акција со негов прв гол во второто полувреме, инаку петти вкупно, најефикасен е сега тој со Лазаров од спротивната страна, со тоа што Лазаров има два гола постигнато од 7 метри, а Николич пет од игра, промаши еден зицер во првото полувреме. Митевски, па сега Везенковски. Петровски, добра одбрана, добра компактна зона, 6-0 на Илја Темелковски, Филип Лазаров и гол. Добар, прецизен удар на Филип Лазаров, не издржа зоната цврсто до крај. Филип Лазаров го постигнува неговиот шести гол. Пелистер има повторно водство 14-13, меѓутоа успеа да анулираат минус 3 ракометарите на Тирекс Пролет. Илиевски сега, сигурен, левото крило на Тинекс Пролет, негов прв гол. Изедначено е 14-14. Убав почеток на ова второ полувреме. Успеа Тинекс Пролет да анулира минус 2 од првото полувреме. Беше 13-11 на почетокот на второто. Сега е 14-14. Забележувам измена на голманската позиција кај Пелистер. Божиновски ќе застане на голот, а повторно Петар Мисовски таму не му дозволува овој пат на Димитровски да дојде до водство. Еве по подолго време сега Тинекс Пролет ќе се обиде да дојде до водство. Се враќа Петковски сега на плеймекерската позиција. Тука е Ангеловски, комбинација со Илиевски, десно е Димовски. Лошо Ангеловски сега во нозете на Димовски, не успеа да е скроти оваа топка. Димовски, еве контра за Пелистер, оди напред Митревски и погодува. Прв гол за, поточно втор гол, простете, за Митревски, постигна еден во првото полувреме во контранапад, инаку тоа е ракометар кој што игра само во одбрана, така да сега немаше проблеми Шундовски да менува одбрана напад. 15-14. Не искористи Тинекс Пролет да дојде во водство. Пелистер казнува во контранапад. Божиновски го гледате, тоа е новиот голман на Пелистер.
Сега Ангеловски со нога играше Митевски и има две минути исклучување, да, да. Но имаше тука намера. Според правилата, игра со нога се казнува со две минути исклучување, ги добива сега Митевски, инаку само две исклучувања, што најдобро говори за коректноста и за фер односот, спортскиот однос на актерите на двата клуба во до овој момент. Се надевам дека така ќе остане и до крајот. Ангеловски сега не користат играч повеќе. Домашните ракометари, Филип Лазаров, зицер ситуација, меѓутоа повторно излегува победник Петар Мисовски, очигледно гладен за ракомет, за одбрана. Петар Мисовски дополнително мотивиран, доби од скоро и свој наследник и очигледно е страшно мотивиран на овој надпревар Петар Мисовски да докаже дека има место и за него во репрезентацијата на Македонија, ако ништо друго. 15-14 останува. Не успеа да искористат сега ракометарите на Тинекс Пролет да искористат ова предност од играч повеќе овие изворени одбрани на Петар Мисовски, па сега Пелистер со играч помалку има шанса да зголеми повторно на плюс 2. 15-14. Димитровски, Везенковски, сега Филип Лазаров обид да се проигра. Зарков со една многу атрактивна асистенција, неуспешен. Сега малку шега таму од Зарков за Петар Мисовски, меѓутоа стопира на овој полуконтранапад на Тинекс Пролет. Нов обид, нова шанса да се дојде до ново второ изедначување во ова второ полувреме, зборувам. Имаше неколку во првиот дел. 15-14. Димовски, Ангеловски, Немокен Божиновски. Ангеловски добар во второто полувреме. Негов трет гол, второ во продолжението. Ново изедначување 15-15. Пелистер во напад, се враќа во игра Митевски, значено е сега уште една изворена интервенција на Петар Мисовски. Не успеав педантно да ги водам овие одбрани на Петар Мисовски, меѓутоа сигурен сум дека има над 10 одбрани одличниот Мисовски. Сега не успеа таму да искористи Илиевски, една шанса повторно по подолго време Тинекс Пролет да дојде во водство и Пелистер ја има таа шанса. Многу по динамичен втор дел со многу посилно темпо кое што го диктираат едните и другите, има но може би повеќе грешки, но затоа има изворени одбрани пред се на Петар Мисовски и враќање на Тинекс Пролет рамноправно во овој надпревар. Плюс 2 успеа да направат во овие 7 минути од продолжението. Беше 13-11 на крајот од првиот дел. Везенковски сега обид со индивидуална акција да мине таму Везенковски, задржано од Димовски и од Левко Нумовски. Нов обид за Битолчани. Петровски и Филип Лазаров, тие се тивки во ова второ полувреме. Еве сега Петровски, меѓутоа веќе не совладни во ова второ полувреме Петар Мисовски. Трета шанса или четврта за Тинекс Пролет да дојде до водство, поточно да го врати водството кое што ги имаше некаде во првата половина од првото полувреме. Измени сега се во на лево крилната позиција, излегува Илиевски. Собре 14 на негово место Петрушевски во составот на Тинекс Пролет. Ангеловски сега обид, добро блокираше таму Зарков, затоа немаше проблеми за голманот на Битолчани Божиновски. Упада топката на